невкусно е децата наши да играат во ѓубриште, особено во летниот период кога се страшните горештини, кога е неподносливо, мислам. Колку време трае ова? Колку време се повеќе од година дена со овие овде контейнери? Има реакција, значи веќе од одборот на родители во градинката, каде што сме добиле негативен одговор дека не може да се дислоцираат тие контейнери. Единствено, а од општината што велат? Од општината го профилува топката, значи на комуналец и на град Скопје дека нивна било обврската за дислокација, значи на овие контейнери. Пуштена, значи исто известување до градот Скопје, барање такво, меѓутоа се уште до ден денеска немаме одговор на тоа прашање. Децата сега кога ќе се стопли времето, значи кога ќе запролите, секојдневно ги вадат во дворот на градинката. И значи тие се во директен контакт, значи директна опасност од разни зарази од самото ѓубре кое што влегува внатре во дворот на градинката. Ние што сме станарите, дури од собствен џеп некогаш плаќаме камиони за да го соберат тој шут. Еве, може би снимивте веќе и стакло има, и мачки се собираат. Доаѓаат и луѓе што собираат пластични шишиња овде, тој собирниот центар, па тука се расфрла и така натаму. Значи, у прво капацитетот е мал за овакав број на станари. Второ, мора да има повеќе контейнери, мора да има контейнери за градежен шут и друго е само да се апелира на културата на луѓето. Посебно што имаме градинка, што е ова сепак еден урбан дел од градот. А исто и директорката, некој дали Петрина твои мисла дека Буба и се пиша, дека ги кажа нешто повеќе?